втора година поред со свој штант на меѓународниот сајм за мебел се представува и компанијата Glass Lux, која што е специализирана за производи од калено стакло. До мене е генералниот менеджер на оваа компанија, Александар Ристовски. Добар ден, господин Ристовски. Како што веќе напоменавте, ова е втора година поред како сте на овој сајм, меѓутоа што е она што е препознатливо на вашиот штант годинава и што е тоа што вие го нудите за купувачите. Добар ден. Како што реков да се надоврзам на вас? Glass Lux е фирма која што работи со производи од исклучиво од калено стакло. Поради големиот интерес од купувачите и решивме оваа година да излеземе и на овогодишниот сајм. Нашата фирма се занимава со производи од калено стакло, како што кажавме, тушкабини, дигитален принт, хармоника системи за тераси. Ова е само еден мал дел од асортиманот, кој што подетално да речеме, може да се погледне во вашите изложбени салони, како во Велес, така и во Скопје. Што е тоа што таму може да го погледнат потенцијалните купувачи? Кој е најспецифичниот сегмент, може би, од вашата работа? Нашата работа е што ние се прилагодуваме на просторот на нашите клиенти. Значи, секој клиент кој што има потреба од наш производ може да ме посети во Велес и во Скопје, ние да му направиме идеално решение за неговиот простор. Дали е тоа дигитален принт, тушкабина или хармоника систем. Го споменавте дигиталниот принт на стакло, ова е еден нов светски тренд кој што го имаме еве и во Македонија. Па каква е заинтересираноста од страна на македонските купувачи за ова? Колку го предпочитаат за во својот дом, за во своето купатило или кујна можеби? Се повеќе го предпочитаат македонските потрошувачи поради тоа што стаклото како стакло е најхигиенско и најлесно за одржување. Визуелната страна е многу поубава за разлика од да кажеме стариот класичен начин на лепење на плочки. Значи стаклото нема фуги, визуелната страна како што рековме е двапати подобра за разлика од плочките. Така, значи тоа е пред се главната или клучна придобивка од употреба на еден ваков дигитален принт наместо плочки, дека нуди поголема практичност, поголема хигиена исто така во нивните простори. Да, секако и секоја слика на потрошувачите од висока резолуција ние можеме да истампаме на стакло. Има ли некаков дизајн за кој што се најзаинтересирани купувачите или разно-разни дизајни? Разно-разно-разни дизајни. Најчесто во допади за во кујните, понежниот пол, цветови и така натака. Така, ви благодарам за одвоеното време. Ги споменавте водопадите, еден таков дизајн со водена површина имам и овде задна, значи ова е еден од вашите дизајни. Така што уште еднаш ќе ви се заблагодарам за одвоеното време и внимание, ние остануваме и понатаму на штандот на оваа компанија.